Денеска го одржавме редовното годишно собрание на ИПА регион Куманово, во кое што ги пополнивме опразнетите места според кандидатурите на надзорниот орган и во работниот дел. Во меѓувреме, во свечениот дел потпишуваме меморандум за соработка со ИПА ВИП клуб Алба Јулија од Република Романија. На денешнава наше собрание, наша седница, присуствуваа и странски делегации на збратимени региони, регион Добој од Босна и Херцеговина, регион Косовско Поморавје од Србија, Лесковац, како и други региони, делегација од националната секција, од регион Скопје, регион Прилеп, регион Штип. ИПА регион Куманово работи како дел од националната секција на Република Македонија, која што е втор по големина и брои преку 750 членови, со надеж дека понатаму ќе се зголеми таа бројка. Значи, денешно собрание помина се во најдобар ред, ги изгласаме опразнените места. Меѓународното полициско здружение ИПА Македонија е формирано 2011 година како дел од големата фамилија на 72 држави членки на Меѓународното полициско здружение, односно Интернационалната полициска асоцијација. Една од основните цели на ова здружение, освен што е специфично и професионално здружение на полициски службеници, активни, ветерани, поранешни полициски службеници, основните цели се, како што говори нашето мото под есперанто, servo per amikeco, односно преку служба до пријателство. Организираме многу средби во однос на професионалното дејствување на организацијата, семинари, обуки, размена на информации и искуства, опрема потребна на сите полициски службеници, спортски активности, меѓутоа да не заборавиме и хуманитарни активности. Ние сме дел од големото семејство кое што е под капата на Обединети нации. Функционираме буквално во целиот свет. Што би кажал повеќе, во Македонија сме девет региони. Еден од регионите е и Куманово, ќе кажам, после Скопје втор најголем регион. Имаме доста активности, обуки, имаме хуманитарни активности кои што веќе се започнуваат кај нас во програмата. Декември и јануари се месеци на хуманитарни активности. Сега би сакал да напоменам дека минатата недела бевме во Атина, каде што беше Светскиот конгрес на ИПА, кој што се одржува еднаш годишно и на кој што присуствуваат делегати од целиот свет. За наша среќа и голема радост, наредната година, 2024, ИПА Македонија е организатор на Светскиот конгрес, на кој што ќе присуствуваат многу видни личности од ИПА организацијата, меѓу кои многу директори, министри и високи функционери на полициски организации од целиот свет. Ne cunoaștem cu prietenii din Kumanovo. Mi smo se poznali od Kumanovo sa regije, IPA region Kumanovo, oko 3 godine. Hoćemo da radimo mnogo aktivnosti u budućnost, profesionalni, sportivski, humanitari. Uveče mi potpisamo taj partnerstvo. Hoćemo da ovo papira da bude najjaka za budućnost. Glavni cilj ovog druženja je poznanstvo, upoznavanje gradova, razmena iskustva, prijateljstvo, jedno veliko prijateljstvo, što je po meni najvažnija stvar.